Важи бе, важи, я рекла съм ти, че идем, а кажи ми къде си иде. 15 юла. Куде? На Левкаду. Леле, я много волим Левкаду, ей не съм била да ти кажем, али я чула съм да там све млади додив из Енглеску, из Француску, и да они скидав се голи, тако и голи шатав по улице. Не, не, чидемо, ја да ти кажем, ќе потражимо татко ми дока треба се плати прва рата. Да, ќе платиш, ева сам. Зачеки час, кој проблем, драгици, имаш? А, ќе идеш, од тур Левкад. Ја ќе узмем од татка ми, па ќе ти донесем, ти однеси у агенцију. Дамо ли да ќе идеш? Ајде кој. Ајде. Дамо ли да ќе идеш ти од тур летовање, да ја кажем ти, ти договараш ми у јануар, тој ќе идеш на... Куде голи скидав се. Леле, одма дигнеш ми притисак, за две секунде ми дигнеш живот. Ајде, склани си, иди у собу, снемај се, не ми шете по овој работу. Што е, мори, драгице? Што е, нема Ники, разумиш, нема Ники, празна слушалица, него гледам колко си злобно, да видим како ќе реагуеш. А обидела сам тоа што ме занима. А, видели, па ти што си мислела, мори, ќе се одушевим ја што ти идеш куде голи скидав се. Море, после руљо једна, ти ќе ме мене провоцираш и чикаш. Ќе умреш од муку за тоа што ти мора дом да седиш. Па више мори да не те серем 2%, бе, виж да си гомно што смрди, ја пуштим воду не. Еве ќе идеш, има да идем на море. Не ми се приближава, ќе те шутнем, ќе те за зид залепим со жилет и ќе те скирам. Спај за мене! Еве ќе идем, тебе ќе те ја питам. Без тебе ќе те ја питам, ја татка ми ќе се договори. Ја татка ми ќе се договори. Ма не те јебавам. Ја татка ќе се договорим, тебе ники ништо не треба. Еве ќе видиш. Еве ќе видиш. Ти ли му ли даваш пари? Ти ли даваш пари? Ај кажи ми, ти ли даваш пари? Босто твоје. Што хочеш, мори, од мене? Што хочеш од мене? Хочу да изгубиш ми се од очи и да оставиш ме на мир. Еве ќе видиш, ја ќе почнем се курвам и муштерија имам и плати во Левкаду. Еве ќе видиш. А што ме ти мене обавештаваш што ти курва ќе буди? Иди мори курва и ти иди работи што очиш и на кој дигнала сам руке од тебе, Господ је дигнала руке, а не па ја. Виж да не те је бава мор. Виж да не си ич, ти ми ќе ја потришам за ти што причаш глупости. Ти ништа паметно не можеш да кажеш, него само глупости од тебе излази као татка. Еве жива била видела. Добро, ај се клади. Ај се кладимо да чидам на море. Рекла сам ти да се губиш ќе те мален ќе прсне крв у талон. Ај се кладимо да чидам, из инакра тебе има да имате. У мајкину да идеш. Ебе се... Ей, има се, курва, ебе, сад гола има, се скирам. А леле, што ти поремечена си, ја тебе ќе ти пријавим да ти легаш у болницу, малка главу да ти прегледам. Е, сад ќе се отлучим кола на TikTok, имам и шаље поклони за тоа што на мене сиски ќе ми се види. Ебе, сад ќе видиш, ја каква пара ќе сберем, има да платим на каду. Е, ја тебе ќе ти пријавим. Камо ми га рефлектор? Ебе, сад ќе видиш ти. Ја тебе ќе ти питувам, а што ќе работи? Леле што Господ се огрешија с тебе, ај с тебе, него с мене, а што сам направила, па ова кој да ме кажнија?